Rap Skills Makedonija. Шо имаш да кажеш за бетл? Шо се задеси? Добар бетл се на све, не очекуваше Хайпер да биде толку на над над свое ниво, може две нивоа од сви други бетлови. На шо се должи тоа? Не знам. Фрателе, бетлови меѓу време луѓе опоише? Не знам, не знам. Имале време се спремам. Па, али сеу се линии негови. Ја даде се од себе, оно е доста добар текст. Според тебе резултатот? Очекува. Мислам под текст што га донесе одека, мислам дека веќе очекува. Мада и он беше добар, викам ти. Тоној свиѓаше ми се цела фора со. Сега што нема да рокаш лајф у Струмица, тоа е тоа, али од една страна е добро битно, затоа што прв пат може да се опуштам на ивент, да пратам други бетлови, да кулирам малце, да пиу, да се заебавам. Од друга страна сакаше да рокам у Струмицу ради Киски, не ради остали ствари. Таму и луѓето таму што ме познаваа, али добро, еби га. И пак идемо видео бимо. Мислеше дека ќе биде бодивек, овој не беше бодивек. Мислеше дека не беше бодивек. Добро беше, ама не беше бодивек. Од двете страни неколку запирки имавте усред рокање тоа. Умор. Мислиш? Умор директно од работу. Е, си влече. Тоа е добро, да, носи си своја, значи тражи си одмор све. Понеделник. Да. Што имаш да кажеш за бетелчево? Заслужено изгубил. На што се должи тоа? Мамо јебач, ноце, лев, финалистот. Нема зајбање. У финали, ле? Мога си кажа фаворит, јасно е тоа. Тоа е тоа. Идеме следна сезона појако. Така, чекуваме на нешто ново од тебе, втора сезона, Level Up. Да, Level Up, поголем и... Од рундите као се доделен е задоволен? Да, да. Да, е реално си. Нема што тук. Имавте баја и време за спремање тоа. Имавме баја и време, ама имавме и баја и време работење. Епа, у те па нема се да знаат луѓето. Примети, се примети, со, како што кажа, за пирките, стиховите. За пирките, да.